Одговорот на прашањето колку пати во текот на Велигденскиот пост верниците ќе можат да се причестуваат, го дава протоиереј Добрица Јанев од Брегалничката епархија. Патувањето е поврзано со постот, како телесен, така и духовен, и со светата тајна исповед. Пожелно е секој верник да си има свој духовен раководител, свој свештеник со кој ќе се консултира, кој ќе внимава неговиот духовен раст и развој и така ќе му благословува дали почесто или поретко да се причестува. Значи, причеста е индивидуална работа, но заедница со Христа и сите соборно заедно со Христа. Но, пак ќе повторам, секој човек е индивидуа сам за себе и тој мора да има духовно раководство за свештеникот да му определи дали ќе се причестува секоја недела во текот на постот или почесто, или па дури и поретко, зависи од духовниот раст и развој на самиот христијанин. И затоа нема пишано правило дали треба почесто, дали треба поретко да се причестуваме. Сепак црквата и светите отци ни укажуваат колку почесто се причестуваме, толку е подобро и за нас, и за нашиот духовен раст, и за нашиот духовен развој. Колку почесто се причестуваме, толку повеќе сме заедно со Христа и внимаваме за во иднина да не правиме грешки, туку да живееме вистински христијански живот, примајќи го Христа почесто во нас.